Лицата со попреченост полесно до работа во IT секторот. Над 100 млади луѓе со попреченост ги завршија курсевите за стекнување вештини во информатичкиот сектор. Компаниите стекнаа корисни совети како полесно да ги отворат вратите за оваа категорија граѓани. Преку проектот на USAID остварени се 6 вработувања и 16 практикански работи. Кога првпат ми пристапија од IVO од фондација и отвореде ги прозорците, и самиот не бев свесен во што се впуштам. Но решив, како лице со телесна попреченост и активен студент на Финки, дека редно време е нешто да промениме и да покажеме дека светските трендови и кај нас може да бидат реалност. И по завршувањето на проектот, лицата со попреченост се уште ќе добиваат поддршка од центарот, истакна амбасадорот Бејли. Тоа е едно од клучните успеси на овој проект. We are proud of our SIT participants. Горди сме на сите наши учесници во овој проект, за тоа што ги рушат предрасудите и митовите, и тоа што му покажуваат на бизнес секторот дека младите луѓе со попречености може да дадат целосен придонес. Министерката за труд Царовска најави законско решение како и отворање на два нови центри за работно ориентирана рехабилитација. Измена на законот за вработување на инвалидни лица, кои што и по самото име ќе видите дека целиот тој е застари, не дава ефекти поради тоа што се повикува на инвалидноста, а не способноста. И ќе донесеме современ систем за работно активирање на лицата кои што навистина може да дадат придонес. Хабит е прв центар во Македонија и регионот од ваков вид, основан во рамки на проектот на USAID за социјална инклузија преку технологија.